Внимавајте, смртоносната дрога канибал чука и на вратата на Македонија. Дрогата се подготвува од легални производи, а алармот е вклучен во Европа и во соседството. Напад на параноја, нагон за самоубиство и убиство, халуцинации, суперсила и желба за канибализам. Моќта на новата миризлива сол е неверојатна. Произведена во Европа, дрогата веќе две години им нанесува главоболки на борците против нејзината сепак легална трговија. Може да ја нарачате на интернет, зашто се продава како сол за капење, но предизвикува досега невидени реакции. Пред една недела оваа субстанца го сврте вниманието на светот. Лице под дејство на миризливата сол изгриза бездомник, а дури шест куршуми во неговото тело беа потребни за да го смират дејството. За дрогата која го плаши светот дебатирале и домашните експерти. Токсиколозите веќе прават план што ако дрогата се најде на домашниот пазар. Тоа што ние го видовме на глобалните мрежи е многу загрижувачко и многу вознемирувачки фотографии има. Значи, посебно се потенцира дејството на дрогата дека предизвикува потреба од канибализам. Корисниците на овој нов вид ЛСД го губат апетитот, па можат без храна да издржат и една недела. Одовде, велат експертите, се јавува желбата за канибализам. Ја губат тежината, не пијат и многу лесно потпаѓаат под иритации. Значи, ако приметат родители дека нивното дете невообичаено се однесува, затоа што родителите најдобро ги познаваат своите деца, тогаш јас апелирам веднаш да побараат помош. Дали во нашата институција или во друга институција не е битно, битно е да побараат стручна докторска помош. Досега во Македонија не е регистриран случај на наркозависник од ваков вид на дрога, но ако толку лесно може да се стигне до пакување со миризливата сол, многу лесно може и да се прошири. Внимавајте што користат вашите деца пред да биде доцна.